За три години во Карбинци се вложени 3,5 милиони евра. Најмногу внимание локалната власт посвети на изградба и реконструкција на патна инфраструктура. Изграден е локален пат село Радање, село Оџалија. Пристапен пат за археолошки туристички павилион Баргала. Регионален пат Штип, Планина Плачковица, делница село Стар Кароно, село Таринци во должина од 3 километри. Покрај веќе реализираната патна инфраструктура, со гордост сакам да ги споменам почетокот на изградбата на локален пат село Долни Балан, село Долно Трогирци во должина од 4 километри, кој што овој пат беше ветуван многу години, но сега ние го реализираме. Освен ова, изминативе 12 месеци во општината се работеше и на хортикултурно и парково уредување. Дворно уредување на спортско-рекреативен објект Плачковица, поранешно детско одморалиште на планина Плачковица. Урбано уредување на зелени површини во село Таринци, мал детски парк од 150 квадрати, тротоар на влезната улица во село Таринци, пешачка патека покрај регионалниот пат Р601 750 метри, урбано уредување на плоштади и зелени површини во населените места. Исто така, општината се пофали и со низа реализирани проекти во делот на образованието, социјалната заштита и спортот. Со вакво интензивно темпо и проекти важни за граѓаните, Карбинци ќе работи и во иднина. Изградба на зелен пазар во општина Карбинци. Реконструкција на Домот на културата во селото Таринци. Уредување на влезот во село Таринци. Изградба на каскада на Арголичка река во село Арголица, со која инвестиција ќе се реши наводнување на 200 хектари земјоделска површина. Во моментов тече тендерска постапка за асфалтирање на улици во должина од 8000 метри во 11 населени места во општината.